По празниците, односно по Великден, верувам дека голем број на родители, па дури и баби и дедовци со своите внуци, со своите дечиња ќе можат да појдат и да уживаат на многуте изведби кои што ќе ги има детскиот фестивал Поточиња оваа година на 18 и 19 април. Еден од главните во тимот кој што стои зад организација на овие фестивали кои што веќе со години наназад се одржуваат и станаа нешто препознатливо за децата кај нас, е секако Оливер Пап, кој што утринава го имаме на линија. Оливер, добро утро. Добро утро. Како си утринава на Велики четврток, празнично денес? Па се подготвуваме за големиот христијански празник Великден и можам да кажам дека полека веќе се подготвуваме да го прославиме празникот и да им посакам на сите гледачи кои што го слават среќен Великден. Така е, Оливер, верувам дека по празниците, иако веќе организацијата, подготовките за сите оние изведби кои што годинава ве очекуваат се одамна започнати, но секако главните случувања, главните настани, главните премиерни изведби на фестивалот не очекуваат на 18 и 19 април. Споменавте заради огромен интерес, веќе имаме и нови изведби, така што за колку изведби годинава станува збор? Па најпрво беа закажани стандардни 6 термини, значи на 18 и 19 април, од 11, 13 и 19 часот во сите денови, меѓутоа бидејќи билетите веќе се пречиси пред целот на распродавање, владе голем интерес за посета на фестивалот. Закажавме и уште една нова фестивалска представа на 19 април од 17 часот, за да можат сите заинтересирани родители да дојдат со своите дечиња и да го проследат најновото издание на детскиот фестивал Поточиња 2026, кој што го подготвуваме на радост на сите дечиња со доста нови песни и доста нови занадмори. Да, Оливер, за колку песни станува збор оваа година? Колку песни ќе може да се слушнат? Колку изведувачи на сцената ќе може да продефилираат? Оваа година ќе имаме нови 17 композиции, а вкупниот број на учесници кои што се дел од хорот на Поточиња изнесува околу 65 деца. Дел од нив ќе настапат и со своји песни како солисти, меѓутоа кај нас принципот е дека сите деца се исто, сите деца се едно, од сите нивни индивидуи, посебни индивидуални квалитети и таленти, да создадеме една целина која што на крај ќе биде преточена успешна приказна и се надеваме дека ова издание Поточиња 2026 ќе биде едно продолжение на успешното издание од лани Поточиња 2025 и ова година ни е замислено да биде како едно продолжение на успешната приказна која што ја имавме минатата сезона. Така е, Оливер, нови песнички, нови изведувачи, верувам дека ќе биде многу забавно, но велите после 7 години се враќате повторно на сцената на македонската опера и балет. Што тоа значи или какво значење за вас има оваа сцена? Дали можеби навистина и децата и вие кога вака го гледате нели на крај фестивалот како изгледал, како се случувало, нели? Какво е доживувањето, какви импресии носите токму од оваа сцена? Македонската опера и балет има еден посебен амбиент, бидејќи тоа е театарска сцена, односно за изведби на опери и на балети. И навистина сценските можности за сценски настав, за сценски ефекти се навистина на едно високо ниво. И сметам дека после 7 години повторно таму ќе го правиме фестивалот, предходните изданија беа во филхармонија. Сметам дека навистина во македонска опера и балет ќе има публиката малце едно поинакво доживување, бидејќи ние како организатори и креативен тим на фестивалот сега имаме слобода малку сцената да ја уредиме и красиме и се дадеме на еден сосема поинаков начин и сметам дека ќе создадеме еден многу пријатен и топол амбиент и нормално среќен, детски, разигран, весел, шарен
кој што го дополнет со песните, ќе направи истинска магија и уживање за дечињата кои што се дојдат во сфера фестивалот. Да, кога веќе ја споменуваш магијата на фестивалот, таа ја носи секако и водителот Пуки, кој што и оваа година нели останува на своето работно место да ги забавува децата. Оливер, би сакала да знам за какви се теми ќе се пее оваа година или што најчесто низ годиниве, затоа што верувам дека нели генерациите се менуваат, времињата се менуваат и мора да ги следиме на некој начин и трендовите, тоа и децата го сакаат, но зашто се пее или зашто пеат овие нови генерации на дечиња? Ние генерално се трудиме да ги задржиме детските теми кои што се стандардни, безвременски и нормално кои што носат вистински и позитивни вредности, да ги научи на дисциплина, на ред, на љубов, на почитување, на толеранција и така натаму. Ова година имаме многу интересни теми. Обработуваме песни за, например, за Папагал, обработуваме песни во кои што повикуваме децата ајде да се забавуваат, да пееме, да шириме љубов, да нема војни. Потоа имаме една интересна малце вселенска тема, каде што децата ќе ги прочетаме дури една вселенска планета со посебна ракета. Така што има доста голем број на теми од природата, животните, шумата. Тоа е за, да кажеме, оној дел на публиката кој што се помали дечиња, меѓутоа веќе половина до крајот на фестивалот продолжуваме со теми кои што се малце за повозрастни, да кажам, дечиња кои што работат понекако на тинеџерска фаза, каде што имаме теми за некоја симпатија, каде што имаме теми кои што навистина се јупат сите аспекти од детскиот свет и од нивните години, да кажам, периоди на растење. И затоа се трудиме да бидеме тематски застапени во што е можно поширок и трендовски нормално аспект. Да, веќе од некои инциденти кои што кружеа можевме да видиме и машки и женски изведувачи, но би те прашала дали треба да ги охрабриме момчињата да се пријавуваат на вакви фестивали или вие сте задоволни од нивниот интерес и од тоа колку се присутни конкретно на овој детски фестивал? Добро, како што во спортот доминираат момчињата, во уметноста доминираат на оваа возраст девојчињата. Секој според своите желби, според своите таленти. За нашиот фестивал можам да кажам, тоа е очигледно дека нормално доминираат девојчињата, меѓутоа момчињата, иако имаме ретки се, но доста квалитетни и кои што одлично пеат и одлично ги танцуваат и навистина сакаат музиката, го сакаат фестивалот, сакаат да настапат и сметам дека децата и родителите треба да проценат секој според своите афинитети и да ги подржат родителите и да ги повикам во случај дека децата, особено момчињата, произнесуваат афинитети кон музика, кон уметност, да не ги спречуваат, туку ние сме отворени и се нас секогаш се добровели момчињата, бидејќи што се повеќе тоа подобро, многу поинтересно и наистина сметам дека и оваа година се солидно застапени и ќе биде наистина и шарено и весело и развивано седно. Така е, да, не се сомневам дека ќе биде шарено и многу весело, дека ќе се слуша детскиот џагор и детската енергија ќе се чувствува во овие два дена на 18 и 19 април. Оливер, пред да се одјавиме, би сакала да ни споделиш и од каде се доаѓаат луѓе или деца за да ги проследат фестивалските изданија, поточно нели новите изданија на Поточиња. Верувам дека сакате да сте достапни за поголем број на деца и од другите градови, па има ли некакви организирани средби, некакви, не знам, олеснувања можеби кои што ги нудите за децата од кои што се нели надвор од главниот град од Скопје? Главните фестивалски представи кои што се следниот викенд и секоја година се отворени нормално за сите и можам слободно да кажам дека Поточиње е национален фестивал и освен од Скопје го посетуваат родители и деца од целата држава. Додека по завршувањето на главниот фестивал, односно на главниот фестивалски викенд, каде што ги промовираме новите песни и новото издание,
веќе традиционално продолжуваме истекот на целата година со гостување по градовите низ Македонија на голем број манифестации детски, на голем број настани, локални и општински фестивали. И со тоа сметам дека сме достапни за сите кои што сакаат да не проследат. Често имаме организирани настапи по центрите за култура низ градовите во Македонија веќе изминатите години. Може да кажам дека скоро низ секој поголем град сме настапуваме. И оваа година веќе има такви најави дека во доста градови во текот на пролетта, летото и раната есен ќе гостуваме, така што ќе можат сите да не проследат. Меѓутоа, она што ние го правиме, што е главно да кажам, тоа е фестивалот на 18 и 19 април, така што секој што сака да не посети од Скопје и од цела Македонија, ние сме отворени, достапни. Билетите може да ги најдат преку МК Tickets во се помал број, така што тие што се заинтересирани нека не чекаат до последен момент, туку да си набават билет за да не бидат распродадени представите пред тие да ги успеат да ги безбедат. Така е, да не биде предоцна. Оливер, ти благодарам многу за овие информации, иако голем дел од извидбите се веќе нели распродадени. Убаво е да се знае дека дечињата потоа ќе имаат можности да патуваат низ Македонија и да на тој начин ја промовираат својата песна или својата музика, а вие како тим организацијски продолжите и понатаму да ја славите детската музика и да го внесувате тој сјај кој што навистина го имаат посебен во очињата кога ги изведуваат своите песнички. Верувам дека нема поголемо задоволство од едно насмејано и среќно дете кое што си ја пее својата песничка. Оливер, благодарам за информациите и среќни празници. Благодарам на поканата, среќни празници на вам и на гледачите и секој добро.